Власта го кочи развојот на општините со кои управува ВМРО-ДПМНЕ, изјави денес Христијан Мицковски, како пример наведувајќи ги обврзниците, кои некои општини ги планираа, но на крај согласност не добија од владата. Општинските обврзници се закочени и владата, за жал, повторно ќе кажам, за некој е мајка, за некој не е мајка, односно во општините каде што имаме градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, нема да има можност овие општински обврзници да бидат реализирани, а со тоа и динамиката на реализација на проектите ќе биде намалена. Ова, изјави Мицковски, ВМРО-ДПМНЕ наскоро ќе го исправи, меѓу другото, и со релокација на парите и со годишен буџет од 250 милиони евра за општините. Исто така сакам да најавам една работа која што е многу значена и која што идната влада на ВМРО-ДПМНЕ ќе ја има како прв приоритет, а тоа е реалокација и инвестирање од страна на централниот буџет во општините во Македонија не помалку од 250 милиони евра на годишно ниво.